Американският председател Барак Обама со лична благодарност за нашиот ангажман во ИСАФ и за зголемувањето на бројот на војниците. Со овој придонес, Република Македонија е една од земјите кои испратиле најмногу војници по глава на жител во ИСАФ. За припадниците од батальонот на војната полиција, ова ќе биде прво распоредување во мисијата предводена од НАТО надвор од нашите граници.